Култното место за забави во Штип, Домот на млади, на спектакуларен начин ќе отвори летната сезона за оваа година со Тутурс фестивал. Имено под стариот нов чадор на летната сцена, вечерва штипјани ќе може да уживаат во хитовите на голем број познати музички групи. Први ќе настапат Ноенд, а после нив Илија Кикиритков со бендот ќе го промовира новиот албум. Потоа следуваат Игор Џамбазов со Гуру Харе бенд и за крај дуото Галија, unplugged верзија. Мислам дека граѓаните кои ќе дојдат, нели, гостите што ќе го посетат овој концерт ќе си поминат супер. Во главно да кажам дека вратите на Домот на младите ќе бидат отворени од 15 часот. Програмата официјално започнува во 17, но сите што ќе бидат веќе тука може слободно да дојдат порано и да започне таа празнична атмосфера. Домот на млади ги организира овие концерти во соработка со Crossbow Production. За оние кои нема да бидат во можност да присуствуваат на овој незаборавен настан во Штип, Канал Плюс телевизија ќе пренесува во живо дел од предвидените настани со почеток во 20 часот и 30 минути.